Престанувањето на мандатот на градоначелниците го става под знак прашалник одржувањето на фестивалот на дувачки оркестри Пекчево 2017. Локалната самоуправа во Пекчево ги одржа првите состаноци и прелиминарни разговори со дел од учесниците на фестивалот, но затекнати од ново настанатата ситуација, по конкретни информации во врска со овогодишното издание на фестивалот на дувачки оркестри, најавија по 15. мај. Оваа година ќе биде 7 издание поред на фестивалот на дувачки оркестри во Пехчево. Веќе почнавме да ги правиме првите подготовки за фестивалот, ги одржавме првите состаноци. Имаме значи контактирано со некои од гостите кои што оваа година се надеваме дека ќе настапат на фестивалот на дувачки оркестри во Пехчево. Но сепак сме уште во неизвестност поради ситуацијата со локалната самоуправа, како ќе продолжи незиното функционирање. Со самата ситуација во која што се наоѓаме, со мандатите, не можам да кажам ништо конкретно. Верувам дека фестивалот секако е традиционален и ќе си се одржи, ќе го одржиме во Пехчево, но по точни детали можам да ви кажам после 15. мај. Трубачкиот фестивал во Пехчево годинава треба да се одржи по 7. пат, а со цел зголемување на туристичката понуда на Пехчевскиот регион, општината од година во година работеше на зголемување на бројот на сместувачки капацитети, што е предуслов за што повеќе туристи да го посетат Пехчево во летниот период. Фестивалот на дувачки оркестри е еден од позначајните активности и настани кои што се излучуваат во Пехчево, се со цел да се развие туризмот во Пехчево, поголема туристичка понуда. Сега имаме веќе отворено и поголем број на сместувачки капацитети, така да можеме да ги сместиме и угостиме нашите гости кои што доаѓаат, и се надеваме дека од година во година, како фестивалот, така и сите други туристички атракции и активности кои што ги правиме во Пехчево, ќе придонесат се со цел за развој на туризмот во нашето мало на убаво градче. Инаку фестивалот на дувачки оркестри секоја година се одржува за време на христијанскиот празник, посветен на светите апостоли Петар и Павле. Македонската гуче, како што уште се нарекува градот Пехчево, минатата година за време на 4-дневната програма, на која настапија најреномирани балкански дувачки оркестри и музички звезди од Македонија и регионот, угости над 30.000 посетители.